Колешке, да се разбереме. Точно цитирав. Врз основа на член 124, став 2. Предлог одлука за одржување на јавна расправа по предлог законот за данокот за солидарност. И да се утврди денот, значи одлука за самиот ден. Велите дека треба материјал. Материјал е самиот закон. Доколку е јавна расправа, тоа го носи собранието и тогаш треба да има дополнително материјал врз основа на што ќе се дискутира. А бидејќи е предлог одлука за одржување на јавна расправа, ние треба само да утврдиме датум кога би се одржала таа јавна расправа. Материјал за јавната расправа е самиот закон. Не доставуваме дополнително материјали. Затоа замолувам. И точно знам, затоа што ми е проверено и затоа го носам и деловникот, и затоа е предлог одлука, а не јавна расправа. Да ја ставиме на гласање, на изјаснување пред пратениците, предлогот за точка на дневен ред, одлука за датум за одржување на предлог, како се вика, јавна расправа за законот за данок за солидарност. Како точка на дневен ред, доколку ја донесеме одлуката, да утврдиме датум кога би се одржала и тогаш врз основа на материјалот кој што го имаме, а материјалот е законот, ќе работиме понатаму. Затоа не ми треба дополнителен материјал. Материјалот го имаме. Благодарам.